Вчера низ социјалните мрежи беше пласирана фотографија на која лице со посебни потреби уринира врз плакат со ликот на еден од актуелните кандидати за градоначалници на Кавадарци. Лицата со хендикеп не треба да се цел на политичките партии за добивање поени. Нека им служи на честа на сите кои ја искористиле нивната немоќ за добивање поени, рече меѓу другото на денешната пресконференција Тони Панов, татко на лицето од фотографијата, оградувајќи се од било каква одговорност за постапката на неговиот син. Без разлика на политичката припадност, структура, јас како родител на детето не дозволувам ова да се користи за партиски цели, поготово со оглед на дете со попреченост во развојот. А што се однесува до другото, јас приватно ќе се занимавам за вакви работи, од кои што е присилно натеран да го направи тоа. Затоа е надлежен Основен суд Кавадарци, каде ќе биде спроведена целата нивна постапка, а што се однесува до син ми, не дозволувам да биде злоупотребуван во политички цели. Ваквиот чин го осудија и граѓаните. Активните низ социјалните мрежи коментираа дека е крајно недолично, а се коментираше и низ градот дека ниските постапки не се во интерес на никого.